со Јулија. Најдраги мои, вие ја видовте на јавната шпица и веќе знаете дека е време за нашето заедничко будење. И тоа не е обично будење, туку 8-мартовско будење. Навистина се радувам што денеска на овој женски ден, на 8 март, е точно и се послужи, значи да биде нашето заедничко будење, драги мои. Вие гледате како е убаво моето студио веќе, гледате прекрасни цвекиња, гледате прекрасни цртежи од цвекиња и веќе знаете дека ова емисија ќе биде многу свечена, ќе имаме многу подароци за понежниот пол, ќе имаме многу живи јавувања, многу убави приказни кои што едве чекам да ги споделиме заедно со вас. Епа, еве да ве прашам како се чувствувате? Дали ја чувствувате оваа прекрасна пролетна 8-мартовска атмосфера која што навистина е баш женска, поддржана од женска енергија? И драги мои, мора да кажеме дека оваа година 2023 година е навистина година на женската енергија. Значи, царството на мажите, на она машка агресивна енергија некако престанува, се смирува и доаѓа, доминира жената. Нема тука затоа што жената се знае, жената е таа која што од која што настанува светот и од која што продолжува се. Ништо, драги мои, без жените. И затоа ете, јас не сум феминистка, на секако дека ги почитувам и двата пола. Но морам да кажам дека секогаш и пред се си ги поддржувам жените заради тоа што жените навистина го заслужуваат тоа. Пред се заради тоа што навистина жената како таква е муза, инспирација секогаш и едноставно жената е столб на секое семејство. Па може да се каже и пошироко, жената е столб на обстојувањето на човештвото. Драги мои, денеска навистина ви приредувам едно прекрасни изненадување, малку повеќе, ќе имаме многу подароци, така одлучив оваа емисија да биде навистина жива и да се слушнеме, да имаме повеќе живи контакти со вас и секако да се радуваме заради тоа што некако се помалку имаме радост или причини за радост, но ако самите не си направиме да се радуваме или да си создадеме причина во која што ќе се чувствуваме убаво, тогаш кој ќе ни направи, драги мои? Јас навистина, еве денеска како си доаѓам овдека на емисија, една прекрасна атмосфера во нашата телевизија, па гостинот кој што дојде прв во мојата емисија, која ја виде ова убава атмосфера, преполна со цвекиња, с убави бои, сончеви, љубовни. Ете, вели, ова е вистинското место и затоа овдека секогаш доаѓам со многу радост. Е, па затоа, драги мои, бидејќи сме радосни, бидејќи жената заслужува радост, јас се ве сега да ви кажам би сакала да прочитам една прекрасна песна како увод во оваа емисија од една прекрасна поетеса Милка Минкова, која што ја замолив да ми испрати некои своји песни посветени на жената, бидејќи жената го заслужува тоа секако. И еве сега да видиме низ нејзините песни убави зборови кои што секоја жена ги заслужува. Како нашата драга поетеса Милка Минкова ја гледа жената низ нејзините стихови. Жена. Жена, убавина, страст, заносен поглед во недоглед. Нежна, кревка, мила, а во себе цврстина, недостижна сила. Ја мазиш, ја палиш, ја газиш, но никогаш не можеш да ја изгазиш. Она што во себе го има, еко осека и плима. Знае што треба да прави, и да падне, ќе се исправи. Жена е, нежна е, но во душата жар тлее. Што може в плам да стори, срце да ти изгори. Почитувај ја, сакај ја. Љубов и дај. Со љубов ќе ти врати, со сето срце ќе те сака до крај. Ете, и благодарам на драгата Милка Минкова, навистина прекрасна песна за жената и навистина
Жената е таква, да. Токму како во песните има многу, многу песни за жената, многу поети, кај многу поети жената е опеана во песни. И, драги мои, јас во оваа прилика на вистина исто така одвоив некои песни од мојот репертоар кои што денеска ќе се најдат на нашата програма исто така кои што ја осликуваат или ја олицетворуваат жената. Епа на самиот почеток исто така да кажам дека на 17 март, драги и почитувани гледачи, вие сите кои што го обожавате и го сакате Гоце Фест, значи на 17 март во 20 часот во Домот на армијата ќе се одржи Гоце Фестот. Тоа е фестивал кој што вие го сакате, го почитувате и денеска, драги мои, исто така ќе поделиме и карти за Гоце Фестот. За секој гледач што ќе се јави, ќе може да добие два билета за да го посети Гоце Фестот на 17 март. Навистина големи јубилеи се слават овие години и од раѓањето и од смртта на Гоце Делчев, така да фестивалот ќе биде, ќе изобилува со нови песни, како и постари Evergreen-и. Пред некоја емисија кај нас гостуваше и директорот на Гоце Фест Пеце Здравковски. И секако вие сте информирани, интересот беше голем, уште тогаш почнавте да барате карта повеќе. И затоа, еве во оваа емисија, како и во следната, ние ќе доделуваме карти за Гоце Фестот. Но секако, знаете дека имам и други подароци, затоа ви предлагам да останете до крајот на нашето заедничко будење. А сега предлагам да одиме со една музичка нумера посветена на жената, испеана на Гоце Фест. Се вика песната носи наслов Ангел си ти. Значи, буквално, ете, одиме со убава енергија. Денја со Јулија.
ljubav si, postela meka od duša si. Со Јулија. Ете, драги мои, тргнавме со убава енергија и сега на вистина се радувам што можам да ви го представам мојот прв гостин, кој што веќе е наместен на стар позиција и вие видовте в студиото ни е распослано, ни е баш онака цветно. И кого можев да го поканам за оваа емисија, еден прекрасен човек, прекрасен уметник кој што твори со децени, со години на нашите простори, човекот кој што е љубител на цвекето и мирот, човек кој што е препон со љубов, со дарување, нема човек кој не го знае, не само овде кај нас, туку широм нашата планета, бидејќи секаде едноставно ја шири онаа убава енергија која што ни ја дава цвекето. Зошто е тоа така? Па заради тоа што во неговата душа, во неговото срце, на вистина е отворено и цвета само љубовта. Е па, драги мои, му велам добре дојде на нашиот познат уметник Живко Поповски Цветин. Добре ми дојде, Жиле. Добре ве најдов и поздрав до сите гледачи на оваа прекрасна емисија на телевизија Сонце, која на вистина со твојата насмевка, со твојот шарм и ова прекрасна емисија добива уште еден голем, да речам, впечаток кај сите луѓе што ја гледаат. И навистина ги разбудуваш сите луѓе со ова прекрасна емисија. И драго ми е што на овај ден ете доваѓам овде повторно кај една прекрасна жена, жена уметник, жена мајка и жена која навистина плени со низината убавина, со се она што таа го прави за нас, гледачите, би рекол. И посебно ми е драго што денешниот Меѓународен ден на жената токму го славиме на овај начин, овде, во вашево студио. Јас ги распослав овие мои цветиња, главно руши, рози, кои ги ширам низ целиот свет, како што рековте, сакајќи да има мир, да има љубов и да бидат среќни мајките, сопругите, нивните деца и сите луѓе на светот. Зашто без жената нема репродукција, не би бил ни јас овде, ако не беше мајка ми. Токму така, Жиле, јас ќе те викам онака како што те викам на Галено, бидејќи мој пријател си со години што се вели. И навистина ми е драго што ете ме удостои на овој голем ден за жените и за човештвото воопшто, затоа заради тоа што се слави жената како таква, да, и жената заслужува секако. Многу ми е драго што ме удостои, значи да бидеш мој гостин денеска, да заедно ги поминеме овие часови, да споделиме љубов, јубава вибрација со сите оние што ќе не гледаат денеска. А еве ти неуморно започнуваш само што дојде и веднаш се фати за работа, што е навистина фасцинантно. Па добро. И мојава работа е работа која сакам еве да ја посветам за овој денешен прекрасен ден. Ден кој се одбележува во целиот свет. И навистина, еве, жената е, да речам, столбот на обшеството. Жената е, како што реков, и вработена, и повторно во домаќинството вработена. Па во сите сфери на животот, таа без неа фактички не може ништо да се работи. Токму така. Да. Мораме да кажеме дека ти, еве сега, поготово овој женски месец, е месец на жената, нели март, но мора да кажеме дека ти цела година славиш доста големи јубилеи и пред се славиш 50 години
златна свадба или брак со твојата понежна половина, со твојата сопруга, што ми е посебно драго, заради тоа што навистина да се обстои толку време во заедница, во брачна заедница, тоа е успех и секако и почит кон жената и жената кон мажот, што е навистина мора да биде некако, како да кажам, водилка за сите оние кои што допрва треба да стапат во брак или кои што се можеби во брак, а сепак не знаат на кој начин или како да се задржат и да дојдат до златна свадба. Па видете, јас фактички одбележувам и прва свадба, зашто јас ја зедов мојата сопруга бегалка. Та да побегна за мене, а јас без неја не можев секако. И јас можам во оваа прилика еве да и заблагодарам на мојата сопруга Богданка, кој ми ја даде Бог. Баш така. Да, и да и се извинам за тоа што многу пати сум отсутен од дома, па таа постојано е и маж и жена, што се вели. Ми роди две ќерки, прекрасни. Так. Александра, Снежана. И навистина овие 50 години, така да речем, еден заеднички живот, заедничка ангажираност, таа беше и вработена, врвен економиста, човек кој навистина си ја познава струката, работеше неуморно, дома како доматинка извонредна. Можам да кажам дека ретко може да се најде жена која на тој начин еве и поради моите, да речам, ангажирања во мисијата на мирот, мораше да осуствувам повеќе пати. И едноставно не знам со што можам да и се заблагодарам, сем вака јавно да кажам големо благодарам на мојата сопруга Богданка. Сигурно госпоѓа Богданка не гледа, епа еве да и кажеме, драга госпоѓа Богданка, поздрав овдека од нашето студио. Навистина ми е драго што слушам вака убави зборови од вашиот сопруг, еден човек кој што 50 години е со вас и едноставно се гордее со толку многу љубов зборува за вас. Би сакала сите сопрузи вака да зборуваат за своите жени, барем не, ако не повеќе од Жиле, барем денеска да си ги пофалат жените и да ги стават на пиедестал. Да, да, посебно денеска, јас да кажам уште ова дека поради таа голема љубов кон мојата сопруга направив слика долга 50 километри. Браво. За овие години од 85-та година наваму. Mm-hmm. Симболично таа слика е посветена како цветна патека на мирот, на љубовта на мојата сопруга. Значи 50 метри е 50 долг... километри. 50 километри. Да. Значи јас не слушнав добро, 50 километри. Да. Добро, каде е таа метража, каде ја чуваш? Па тие се низ овие слики, еве овде ако ги составиме сликите една до друга, сигурно ќе има едно 100 метри. А 50 километри е за овие 38 години. Так, так. Браво. Да. Браво, навистина се радувам, прекрасни јубилеи, прекрасни бројки. Значи, Жиле, да кажеме, значи се петки. Се петки. Се петки. Да. Се петки. Одлично. Одлично. Јас би сакала еве бидејќи одамна не си бил гостин во нашето заедничко будење, би сакала да ми кажеш што е она што е освен ова што го кажавме, што е многу важно овие јубилеи со пески и со петки, нели? Што е она значено, бидејќи кај тебе има многу значени работи. И јас не знам дали ќе стасам се да кажам, ама еве овде кај мене е монографијата посветена на Цветин, од нашата позната поетеса Вера Самарјанин. Значи, многу, јас ја познавам Вера лично и многу убаво пишува. Е, сега, овде ка ова брошура, значи, ова монографија всушност е проткаена со многу фотографии, со многу интересни фрагменти од твојот живот, од се она што ти го твориш. Па да кажеме, по кој повод излезе оваа монографија? Оваа монографија излезе, како да кажам, по повод еве моето творештво, кое навистина долги години се реализира.
a to se dve izdanije, ova je второ izdanije, zašto prvo to brzo otide. Tako. V ova izdanije, na vistina, ima dosta interesni i fotografiji, i fragmenti napišeni za mene. I to avo boja, što je redkost pravo. I tuka možem da kažem, eve, se bliži 21. mart, koga pred 39 godini go dobiv pismo od majka Tereza. Mm-hmm. I tokmo toa pismo sakam na 21. mart da go dodelam na nekoj za koj mislam deka zaslužuva, zašto majka Tereza su nezinite humani poraki. Ja spomnuvam i kako žena, ne li? I kako žena se kako... Kako žena. Ta na čoveštvoto mu isprati mnogu poraki za ljudje to da bidat pohumani, da se pomagat među sebe, osobeno za bolnite, za siromašnite, za nesakanite, za otvrlenite i tako natamo. I jednostavno, toa pismo sakam eve od godinava da go dodeluvam na 21. mart, zašto togaš je pišuvano od majka Tereza. Tak. A majka Tereza dobi od mene jedna slika работена на округло дрвце, 1984 година, за 8. март. И таа, да не ми остани должна, ми испрати писмо во кое ми вели, драги Живко, ти благодарам за прекрасната слика и љубезното писмо има наши сестри во Скопје. И ако појдеш кај нив, тие ќе ти кажат како да се вклучиш во нашата мисија на љубовта. Бедните се секаде околу нас, не саканите, осамените. Биди љубезен и прави им добрина на оние близко до тебе и чувај радоста на сакањето на Исуса, бидејќи тој е верен. Господ, нека те благослови, Мајка Тереза, 21. март 1984 година, Калкута, Индија. И еве тоа писмо го упатувам до сите луѓе во светот, зашто Мајка Тереза навистина е една од најхуманите луѓе во светот и прогласена и како светица. И таа нека не чува и нека ни помага во нашите молитви, во нашите посакувања, желби да ни се остварат. И да нема болни, да нема некој човек кој ќе биде толку осамен, а да не му се приде, да не му се помогне и така натаму. Да престанат и сите војни, еве, што се водат, за жал, во последно време. Страдаат многу мајки, посебно. Многу деца, многу луѓе. Така е. Апсолутно, верувам дека ќе проработи совеста кај човештвото, кај оние фактори од кои што, да речеме, на некој начин зависиме за да се освестат и мирот да царува заради тоа што, ете, има луѓе кои што просто едноставно животот, целото своје творештво го имат посветено само на мирот, на ширење на мирот и на љубовта. И ти си еден од тие луѓе, од тие мисионери, и секако дека мајка Тереза е жена која што навистина остави белег во човештвото и на која што секојдневно треба да се подпираме на нејзините поуки, ете колку се жените вредни. Значи... А ја мислам дека жените се, како да речам, четворни мажи. А, така е. Ако може така некоја симболична овај споредба да се направи. Тие се и домаќинки, и во куќата раѓаат и деца и така натаму, што машко не може, нели? Баш така. Жиле, јас би предложила овде када одиме со малку музика, драги мои, баш една нумера моја музичка која што е посветена на Мајката Божја, бидејќи денот на жената е ден на Мајката Преце и заради тоа би сакала. Малку поинаква беше концепцијата да оди таа песна малку подосна, но сега во оваа прилика, спомнувајќи ја Мајка Тереза, благодарност кон Мајката Божја која што го роди Спасителот на нашите души, значи светот почива на енергијата на Мајката која што навистина е создателка на животот. И затоа една молитва до Мајката Божја, една прекрасна музичка нумера,
ќе го замолам огоре од режијата Ципуш да ни ја пушти, мала музичка пауза, а за тоа време, вие, драги мои, спремете се, заради тоа што потоа ќе ги вклучиме и нашите телефони, за да добиете од овие прекрасни дела кои што нашиот уметник, големиот Живско Поповски Цветин, ги слика за вас овде кака и нас во студиото. Со Јулија. Облаци извишена, летај в небеса ти радосна, како ангел со крилјата. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ке те молам за спасен. Тој ни дарува, солза мајко капнува, тебе пресвета те бакнува. Мајко Божја, Богородице, милостива владичице, имам силна верба во тебе, ке те молам за спасен. Со Јулија. Драги мои, морам да кажам дека многу си ја сакам оваа моја песна посветена на Мајката Божја. И еве сега, после оваа песна, јас би сакала исто така да прочитам уште некој стих од нашата драга Милка Минкова поетеса.
И токму во склоп на ова што сега пред малку го слушнавме, песната носи наслов «Жена Божица». Ти исконска убавино, ти розо со опоен мирис, звезда на ноќта, сонце на денот. Без тебе живот нема, родилка на породот, копнеш на срцата, љубов без ценета. Жена Божица, сакана, некогаш прекорувана, понижувана, а сепак посакувана. Ден е светлост во домот, но ке дама. Божица на секојдневието, бесценет камен на вековието. На предизвиците без страф во престрети моди. Добро се снаоѓа, кралството на Божица да го води. Нејзините медени усни секој ги посакува. Преградката топла и мека, секој ја сака и чека. Божица е права, исконска убавина, секому посакувана, со љубов дарувана. Жена е таа, кралица, Божица, од Бог дарувана, да биде сакана, да биде посакувана. И благодарам на прекрасната поетеса Милка Минкова за овие прекрасни стихови. А јас, драги мои, морам да ви кажам дека на вистина, само да прочитам, да, заради тоа што заборавив на почетокот овие прекрасни цвекиња исто така кои што го красат нашето студио, денеска се исто така подарок, јас добив цвеке подарок од земјоделската аптека Plant Mix во Сопиште, каде што редовно си пазарам и си купувам. И од таму донесов цвекиња за сите мои колешки и за гостите, така да им благодарам Plant Mix, земјоделската аптека во Сопиште. Се што ви треба можете да најдете таму. Мала реклама, но мора така да биде заради тоа што навистина тие се едни од моите помагатели. Бидејќи едноставно без нив не се може, поготово кога ќе дојде пролет. Добро, драги мои, еве го тука ни е сега Жиле, кој вредно работи. Жиле, па ти направи чуда додека, додека оваа мала пауза беше со музичката нумера и додека јас зборев, ти направи чуда. Па добро, сигурно дека инспиративна беше и песната, и поезијата што ја читавте. Да. И навистина тоа е убаво кога сите уметности се вкопуваат во едно. Јас тоа сето го пресликав во оваа слика, например. Да, прекрасна еве нашиот снимател Срѓан, погледни на екранот колку убаво изгледа, фантастично изгледа. Да. Фантастично изгледа, Жиле, прекрасно. Кажи ми, оваа техника толку многу ја усоврши и сега едноставно можеш ли пред малку пред да започнеме се насмеавме, но навистина правиш чуда. Можеш да црташ кај што ќе ти посака душата и што и да посакаш. Ми рече Јулија, па јас денеска можев да ги насликам и твоите кондури, ако сакаш да направиме некој детај од свеќе, а може и на твоите хулахопки. Така да, еве, секаде може да се нацрта ова свеќе. Кажи ми како наоѓаш инспирација, каде све сликаш и дали е исто, потполно исто чувството, дали не ти треба нешто друго кога сликаш на друг материјал? Па видете, една зима најдов една Санта Мраз и на неа насликам. И на Санта Мраз? Да. Така да, навистина, на камен може да се слика, на дрво, на темна подлога, на светла подлога, зависи со на темна подлога со светли бои и обратно. Така. И просто нема каде што не може нешто да се аплицира, да речем. На кожа, на платно, на хамер, на стакло. Да. Кажи ми, кога, например, на платно, кога би стикало, дали таа боја после има тенденција да со перење да излезе или е трајна? Не, видете, таа исто е
ova како маслените бои, штом се аплицира на платното и се задржи на него, нели? И останува трајно. Така. Останува трајно. Одлично. Тоа е навистина така пластична боја се вели дека е. Меѓутоа има со неа може да се постигнат ефекти како со маслената боја, со тоа што мора побрзо да се слика, зашто многу побрзо се суши. Маслените бои даваат можност ова е акрил да ја боја? Повторуваш, да. Аха, да акрилот брзо се суши? Па да, релативно брзо, за пола сат се суши. Да. И не може многу да се повторува на акрил. На акрило, да. Значи мора брзо да се наслика за да... Брзо да се реагира. Да се реагира, да. Токму така. Токму така. Жилеки, ни кажеше за некои други активности кои што ти се значени и да не ги спуштиме заради тоа што си мислам која ќе вклучиме гледачи, после тоа може нешто и да ни пролета вака. Да те прашам додека ни свеш уште умот. Па видете, јас имам многу активности, а ви имав активности за денот на влюбените и на Свети Трифон. Така. На 14. Февруари во Дебармало имавме Дебармалски средби и серенади. Тоа беше една прекрасна манифестација. Сега ќе имам на 21. Односно на 17. Март. Тоа е денот на Црвениот крст. Јас како прв претседател на Црвениот крст на Македонија еве ќе направам некои слики за така малку символично да се одбележи тој празник. Тој ден на крводарителите, каде што јас на крводарителите им подарувам моји цветиња на мирот за нивната голема хуманост. Зашто тие се луѓе кои ги сметам за најхумани, зашто со нивната крв што ја даруваат, спасуваат нечи живот. Токму така. И еве, јас да ги поздравам, еве, од сега преку вашава емисија, крводарителите, и Црвено крсташите кои се ангажираат млади деца во Црвениот крст на Македонија и на тој начин еве придонесуваат да се развива таа хумана димензија кај луѓето. Исто така со поетите од струшките вечери на поезијата јас имам многу факсимили добиено овие изминати 35-6 години каде што јас присуствувам и сега во блиска иднина, исто може би и на 17-ти, во Јахја Кемал приватното училиште, ќе имам едно капче «Цвете на мирот», каде што ќе ги изложам дел од факсимилите, особено они од турската, од турски поети, поети кои пишуваат на турски јазик, а исто така и други поети од сите меридијани со цел да поезијата на едно место биде секаде. Так. Зашто кога би читале поезија 10 луѓе на различни јазици, тоа би било еден хор. Да. Една прекрасна хорска изведба. Да. И токму затоа сакам јазиците на едно место, зашто тоа е богатство, како разни цветиња кога ќе ставиш во една ливада. Ако се исти, е една... едно чувство, ако се различни цветињата е друго чувство. Токму така. И сакаме те тие различности, а слични да ги соединуваме и да правиме нешто што ќе биде заеднички убаво. Ќе има и други активности во наредниот период, што редовно јас ги, да речам, убавувам за 5. мај денот на јазиците, на 6. мај денот Ѓурѓовден, каде што сакам да пастирот, стадото и шарпланинецот да ги, да речам, истакнеме како нешто вредно, како обичај, како традиција, зашто пастирот е Господ, стадото е народот, а шарпланинецот е чуварот на стадот. Токму така. Што би рекле Министерство за одбрана. Браво, Жиле. И за внатрешни работи. Да. Колку вам споредба. Така да... Еве, сакаме на тие земјоделци вредни, еве, на вредните земјоделски производители жени, да им го честитам денешниот празник, зашто тие навистина во поле кога ќе излезат работаат, па се враќаат дома, па дома работа. Едноставно тие се, јас како агроном многу ги ценам тие
производители на земјоделски производи и без нив исто така не може да се живее. Не може да се живее. Има значи многу други активности поврзани со разни, да речам, родендени на Петрема Андрес и се извинувам на Видое Подгорец. Потоа доваѓаат роденденот на мајка Тереза, па Струшки вечери, па роденденот на Република Македонија, 8 септември, 21 септември, светскиот ден на мирот, так. Па 2 октомври, денот на ненасилство, а случајно и мој роденден. Така да сето многу тоа активност. Има активности преку цела година, речиси традиционални, да. Кои се одржуваат повеќе години наназад, ги вклучувам поети, сликари, потоа музичари. Так. И едноставно така ги поврзувам настаните, а исто така и доделувам Цветинова награда за мир. Ете, тоа сакав да те прашам, бидејќи на вистина на Фейсбук, кога гледам вака на Цветинова, реков многу убава идеја и на вистина се заслужено за и за тебе, да името како такво и за оние што ја добиваат таа награда. Па мислам дека е така, со што јас ги подарувам. Имам подарено на 60.000 слики низ цел свет, на 300 изложби во земјава и странство. Така да решив со златни пет рози да им доделувам награди на оние кои придонеле во мисијата на мирот со цветето, кои ме поддржуваат, еве како вие, јас верувам дека Билки ме ден дени, јас ќе добивам таква пакета жиле. Да, сигурно ќе добијате, зашто на вистина ова... Ке ми биде драго да имам помеѓу другите во мојот арсенал. Ова е голема поддршка за мене и ширење на таа мисија на мирот, на љубовта, на почитта кон луѓето. И едноставно, за мене исто така ќе биде драгоцено да ви доделам една таква награда која ја доделува единствено Шивко. Нема комисија, значи јас ги определувам. Так, да. И не дај Боже, ако некој скршне од тоа што го правел, да му ја одземам. Да, го имаш и тоа право. Да, имам го имаш тоа право да му ја одземеш. Да, толку така, во тоа е поентата. Да. Така да, навистина имам многу активности, а јас постојано си работам. Неодамна доделив една Цветинова награда за основното училиште Гоце Делчев, каде соработувам преку 40 години. Таму учеа моите две ќерки Снежана и Александра. Значи имав поддршка и тогаш, а продолжив со соработка со учениците изминативе 40 години. Тоа е училиште Гоце Делчев. Годинава одбележуваше 151 година од раѓањето на Гоце Делчев. И еве токму на нивниот патронен празник, на 24 февруари, ми ја доделив таа награда Цветинова на училиштето. А првата награда имам доделено 2021 година на 24 октомври на познатиот македонски пошироко познат меѓународен шаховски мајстор Димитар Илиевски. Браво. Таа награда после е доделена и на Нова Македонија, која исто така ме поддржува од почетокот на мисијата на мирот со цветјето, на Македонското радио, на Јордан Плевнеш, на Коста Балабанов, Ферит Мухич, так. Познатите мои учители Коста Хаджи Антоновски посткумно на Битолски Монмартер, Ставре Димитров. Едноставно на оние луѓе кои ми придонеле во таа мисија. Ставре Димитров ми кажа како да работам со шпакла и колку е тоа племенито. И јас навистина од 1998 година почнав да работам со шпаклат и еве тоа ми остана. До ден денеска. Жиле, нестрпливи се нашите гледачи, веќе имаме сигнал дека се сакат да се вклучат и да и нив да им доделиме еве од овие убави цвекиња да видиме кој ни се јавува. Ало, добар ден. Добар ден, малку не се слуша во студиото. Добар ден, Ленче на телефон. Кој? Ленче. А, Ленче. Господе Ленче, среќен 8 март. Како сте? Добра сум. Ти благодарам исто и тебе. Ти пожелувам среќен 8 март. Од каде ни се... А на гостино да црта повеќе се цвекиња.
Да, он црта, Бога ми е продуктивен, Жиле, нема за него збор. Много него кажете ми, откада се јавувате? Од Скопје. Од Скопје. Ленче, еве како прва гледачка, имате право да си одберете од овие три, еве, да видиме кое цвеќе би сакале вие да го добиете и да си ги врамите овие прекрасни дела на Жиле. Зеленото. Зеленото? Да. Значи, исто така, еве, ви честитам, а исто така имате две карти од Гоцефест, можете да отидете на Гоцефест на 17. март. Пала за една за недела, со кого сакате, ќе се обратите на влезот од самата сала и ќе кажете дека сте добиле карти од Будење со Јулија, а ова прекрасна слика од Жиле ќе дојдете, ќе се подигнете во нашата телевизија. Фала многу. Секое добро. Поздрав. Убав ден, убав празник. Ете, отиде за Ленче едната. Жиле, одиме понатаму да видиме дали имаме гледач. Телефоните се раздвонија. Јас ти реков да кажеме на време се, затоа што после ќе имаме навалица. Добар ден. Добар ден, Јулијан. Среќен сте... би 8 март. Среќен. Поздрав до гостинот. Благодарам. Прекрасниот Цветин. Навистина човек со прекрасна инспирација, хуманитарец и немам зборови човеки што би кажала. Така, кој не се јавува на телефон? Гордана. Гордана, госпоѓе Гордана, еве, значи на 17. март во 20 часот дом на Арама, само ќе кажете дека во Будење со Јулија сте се јавиле и можете да го проследите Гоце Фестот со двајца ваши кој што уште еден со кого сакате, а сега одберете си една од овие слики од Живко Поповски Цветин. Па таа, како не зелената, еве таа што ја дижете во другата рака. Оваја? Да, да, таа. Ова значи на розево за вас, ќе дојдете во нашата телевизија, ќе си ја подигнете, ќе си ја урамите да ви го краси домот за ова прекрасно нешто. И благодарам многу и поздрав уште еднаш и до 20-та Цветин, понатаму да продолжи да работи. Навистина е инспиративен, нема крај на неговата работа. Човек што не може да седи мирно, едноставно се гледа, цело време е активен. Така е, така е. Се најубаво, поздрав. Секој добро, се најубаво, се најубаво, поздрав. Еве, да видиме од режија дали имаме друг гледач, но ќе се вклучат како и да е, и да моментално и да нема, ќе имаме Жиле. Навистина, ова е твојата мисија со Свекињата, знам дека жените, дали се сеќаваш во една мисија кога беше една жена од каде од беше? Израел. Од Израел, да. Од Израел на поминување дојде специјално жената да те запознае. Да, да, токму тоа навистина и тоа ми се чини и на два пати се случи. Кога беше во Скопје, да бидам во оваа емисија и на два пати успеа да добие по една слика. Да. А јас си подарив уште една. А да, така да. Беше, така беше. И да. Жената беше пресрекна, значи просто да. Долета овдека во студиото, додека, рече додека е тука Цветин, на да го уловам да на лице запознаем. Место, сакам од него и со посвета и навистина беше прекрасна. Да, и средбата и се, и мислам дека воспоставивте контакти со работка и за понатаму. Па може. Па кој ќе одиш во Израел можеш да ја побараш. Па да. Тоа се пријателства за секогаш. Да. Ајде да видиме кој следен ни се јавува. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ангелина на телефон, среќен празник Јулија. Благодарам. Благодарам. Благодариме Ангелина, среќен празник и вам. Благодарам, многу здравје, среќа. Дали сте расположени да отидете на 17. март на Гоце Фест? Секако. Ете така, значи на самиот влез ќе кажете, имаме две карти од Будење со Јулија, ако сакате уште некој, дали сакате уште некој да биде со вас или доволни се две? Доволни се две карти. Добро, доволни се две карти, а еве сега јас овдека, од овие три цвекиња на мирот и на љубовта, осмомартовски, од Жиле, изберете си која сакате. Па, ова на зеленото. Значи, во средина на зелено? Да. Добро. Еве. Пријатно.
Ова ќе ви го краси вашиот дом. Секој е добро убав ден. Ете, Жиле. Слушај, зелена, зелена боја е срцевата чакра, што значи луѓето некако се расположени за отварање на срцето, на срцева чакра денеска. Па тоа е добро. Тоа е добро. Убав знак. Одиме понатаму, имаме гледач, да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден, ало. Да, кој е на телефон? Среќен празник, Јуле. Фала многу. Кој ни се јавува? Јавуваме се од Штип. Од Штип? Да. Името? Миланова Убавка. Убавка, што ќе ни кажете? Јас верувам дека се јавувате за Жиле. Молам? Верувам дека се јавувате за Живко Цветин да го поздравите и неговите убави дела. Нормално, нормално. А јас ве поздравам. Да, жив и здрав. Благодарам и јас ве поздравувам и ви честитам празник на Хала, на љубовта, на убавината, на се што е добро. Ете, Жиле, твори е сега. Од Штип ке дојде ли некој во Скопје или имате некој овдека? Па ќе видиме, ќе дојдам, јас ќе дојдам, бе. Да, дојдете, значи јас може... Јас сум толку... Малку тие у средна доба, ама ќе дојдам. Е, супер. И можете да дојдете и на фестивал на Гоце Фест, ако сакате, на 17. март во 20 часот во Домот на Армијата. А сега, еве, одберете си од овие прекрасни дела, од Жиле, која за вас? Црвеното. Црвената, ова? Не, не. Него? Зелено-црвено. Зелено-црвено. Ова? Не, не. Аха, а зелената, да. Зелената со црвени цвекиња. Да, добро. Да, да. Добро. Ајде, убав ден, среќен ден. А дека да дојдеме, дека карти, карти ли ќе има, како? Значи карти на самиот влез, ќе добиете карти на самиот влез во Домот на Армијата на 17 март во 20 часот започнува Гоце Фест. Добро, многу фала, многу фала. Молам, повелете со кого сакате, земете си некое друштво и дојдете си на фестивал да си уживате во убава македонска песна. Добро, ја испративме гледачката, да видиме, имаме ли, имаме гледач, имаме, Жиле, не престана телефоните. Сите сакат от твоите убави цвекиња. Ајде да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден, среќен празник, Јуле. Фала, кој е на телефон? Се јавува Ленче, од Новолисиче. Ленче, среќен празник и тебе. Фала, фала, да си ми жива и здрава, само здравје и среќа. Сигурно сакаш да го поздравиш и Цветин? Апсолутно, така е. И јас да ви честитам празникот. Благодарам. Ленче, кажи ми ти, душо, каква сакаш... Од која, на која подлога, какво цвеке да дојде во твојата куќа од Жиле? На бела, ако може. Па ова значи средната, ова е прекрасно нешто. Може. Добро, и на 17. март можеш да отидеш на Гоце Фестот, само ќе се пријавиш на влезот, дека си добила две карти од будење со Јулија и повели да уживаш. Договорено, убав ден, Јулија. Убав ден. Пријатно. Пријатно. Ете, колку е убаво кога си делиме подароци, Жиле? Точно така, особено цветиња. Особено цветиња заради тоа што, зашто велат секогаш први човек кога е отворен за давање, едноставно и му се дава. Па токму така, тоа е човек кој ќе научи да подарува, тоа е вистински човек. Токму така. Значи, тој го отворил срцето за дарување. Да. Заради тоа што не очекуваш ништо. Ти, например, јас знам од кога те знам. Ти даруваш како ќе стасаш и каде ќе стасаш без никакви очекувања. Може би некои луѓе ете, немале можност ни да ти се заблагодарат, може би некои придале важност на твојот подарок, некои не придале толку важност, може би некаде ја заборавиле твојата слика. Да речеме во моментот му е драга, потоа ќе си рече, па чекај, може би немам пари да е врамам, а не знае колку е тоа моќно. Јас кај мене сите твои дела се врамени, знаеш, ти праќам стално слики кога се ги врамувам. Но ти, например, никогаш не замераш, ниту пак имаш очекување, едноставно ти тоа го правиш со отворено срце.
Токму така, јас еве 60.000 слики имам подарено и баш се сеќавам една прилика на Охридско лето подарив. Аха. Подарував повеќе години и една година Љубен Батковски рече дали ова година ќе подаруваш? Да, викам ќе подарувам. Е тогаш вика дојди утре. Ќе дојде една дама од Америка. Така. Која учествува на фестивалот. Се вика Тери, се не знам името како и беше. И овај отидов јас тамо во 10 часот, ја отворам вратата и господја Тери вика, па јас имам од Живко добиено слика. Вика, таа слика ми стои секој ден и ја гледам зашто вежбам на пијано. Аха. И секој ден над пијаното ми е. Да. И јас сега се вчудовидов, знам дека ја доби и јас бев присутен во Даут Паши намам. Таму имаше еден концерт, па таа учествуваше. И сега јас се најдов малку во незгодна ситуација да не испадни дека сум агресивен, пак и давам слика. Него реков, викам јас, оваа слика што денес ви ја давам, ќе знам кај ќе стои кога ќе ви ја дадам третата слика. Так, так. Малку ја се извадам. Да. На вистина беше задоволство што ете од Америка, да, дошла тука, и еден голем уметник ми кажа дека мојата слика стои во собата каде што таа вежба со незиното пијано. Да, ете колку е тоа убаво. Тоа е голема работа. Да. Е, па да ти кажам и над мојото пијано има твој слик. Па, видете. Е, па тоа е и тоа од едната и од другата страна. И тоа, да, да ти кажам, Андријанче ги местеше така. Рече, вика, мора да, да убаво да ги наместиме од Чичко Живко сликите. Не, Андријана, не спомнувате, навистина прекрасна сликарка, вечно ќе живеат незините дела и незиното, овај, незината хуманост, незината насмевка. Јас многу ми е жал што ете рано отиде физички, меѓутоа останува вечно. Токму така. Да. Токму така. Еве сега, драги мои, јас би предложила да одиме со малку, не знам колку е часот, да, да видам од прилика, да. Значи, второто полувреме би требало да започне. Затоа ви предлагам од режија да ни пуштат малку музика, значи музика, па рекламчиња, за да влезе и нашата втора гостинка, да ни се зголеми друштвото овдека во студиото. И секако вие ќе останете будни, ќе останете на линија заради тоа што ве чекаат уште вредни подароци, уште ќе подаруваме и цвекиња и други изненадувања. Ајде малку сега да одмориме со музика и нормално да ги спочитуваме сите оние кои што не помагаат, па ќе одиме со понатаму по нашето заедничко будење. Будење со Јулија.
звучи, да я краси Македонија. Будење со Јулија. Косметичко студио Жанета Естетик. Решение за секого. Здравје и убавина во едно. Природата мисли на вас. Квалитетот го создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свој. Само со Жанета Естетик. Будење со Јулија. Поцеровски сокаци.
Ете, најдраги мои, значи со Хаджи Мило влегуваме во вториот дел од нашето денешно 8-мартовско заедничко будење. И еве, драги мои, гледате овдека држам едно прекрасно шишенце кое што го наслика Жиле Сабајлево, го насликал со три осмици, значи 3 март како трет месец. И 8 март, секако, значи, во знакот на цвеќето, и како што рече пред малку, кога влезе нашата следна гостинка, значи, рече, еве, ова е заради светото тројство до бесконечност. Значи, е, па сега ние сме овдека една тројка, баш таква, која што на вистина не случајно е денеска тука. Со нас ни се придружи една прекрасна дама, која што вие веќе ја знаете од нашите мали екрани, бидејќи таа со години ме поддржува, со години одат низините реклами на во нашето заедничко будење, жена која што работи на што? Па на најубавиот дел од женската убавина, секако не разубавува, ни го прави животот поубав и секако не подмладува. Епа, драги мои, ако сакате да изгледате убаво, да се подмладите и животот да ви се разубави, секако да бидете жена во прав вистинска смисла на зборот, каде ќе се упатите, ако не, кај Жанета Естетик. И велам добре дојде на Жанета Џафер. Жане, добро ми дојде. Добро те најдов, Јулија. Благодарам за убавата најава. Мило ми е што сум денеска со тебе и со прекрасниот господин овде Жиле, со кој што сега се запознавме, значи во студио. Да. Така да ми е чест да бидам исто со вас и да бидеме таа тројка која што ја спомена пред малку. Токму така. Еве, јас морам да кажам, и Жиле има нешто да каже, да ти посакаме, значи, добре дојде, затоа што на вистина се не почести, ни го, како да ти кажам, дојде како некој ангел, целата во бело, некако светкава, баш онака со денот, со жената вистинска, нели, Жиле, како некоја, не знам, принцеза од бајките. Да, принцеза од бајките, баш да. Онака и дека е во бело и целата. Да. Како самовила, како ангел. Токму така, јас токму да. Така. Ви благодарам на комплиментот, секако на секоја жена и значи. Се потрудив, Јулија, бидејќи во пораката ми напиша, Жанета, спреми се ти како што знаеш и повели во емисија. И јас го испочитува тоа. И го испочитува тоа. Жане, ќе ми биде многу драго да кажеш, бидејќи се навистина голем естета, но морам да те прашам сега од каде ова комбинација, затоа што гледам овде кај една птица која што целата свети разлетена, е, па те молам, мораш за ова прилика да ни ја откриеш тајната на овој костим. И па вака, значи, овој детал, мислам, денеска го ставив, тоа е поклон од моја драга пријателка, бидејќи јас често, кога сакам нешто да успеам во животот, велам, ма ке биде, пердуви ке летаат. Да, да, да. Тоа е моја узречица и она една вечер ми се јавува сега пред празникот и вели, Жанета, јас вика спремив поклон за тебе, се надевам ке го носиш во некоја добра прилика, не ти кажувам што е, само ќе дојдам и ќе ти го донесе. И го донесе, и јас го искористив како детал, и така почна креацијата за овој бел комплет, па накитот, прстен и се тоа што требаше да биде. Така да, ова се уникатни, значи, брошови, кои што ги изработувал некој млад дечко. Има своја, се малку реклама ќе биде, своја страница, корона, меѓутоа на англиски би требало да биде корона накит. Така да, па круна, да. Круна на можат дамите кои што сакаат да имаат уникатен накид само за нив, да си нарачаат на таа страница и да бидат навистина уникатни. Супер, Жане, еве, значи ти имаш уникатен накид, но и една уникатна слика која што Жиле ја наслика во твоја чест, прекрасна, се вклопува со бели цветови на црвена подлога, специјално за тебе, значи, зашто му реков ке дојде, не знаеше кој, но викаме на прекрасна дама и те мола, викам, толку е прекрасна, што мораш нешто да напиш уникатно. И он, буквално, како енергија, тоа го препозна, ја наслика оваа прекрасна слика за тебе. Благодарам многу, навистина, пријатно ме изненадевте, благодарам господине Жиле, ке има почесно место во мојот салон и ке ме посетува на ова гостување ке Јулија. Ви благодарам многу. И јас ви благодарам, чест. Само да кажам дека тука негде се наоѓа и буквата Ж. Да. А Ж е цвет. Како буква е цвет. Точно така, да. Така да, првите букви од имињата Жаклина и Живко е цвет. Жанета.
Жанета. Да. Добро, Жанета. Две Ж, замисли дупло сте сега. Да. Ништо не е случайно. Или вкупно три. Да. Вкупно три, така е. Заедно со Жиле или Живко. Да, апсолутно така, да. И ова свето тројство, ова убавина, ова прекрасно сонце, тебе сонце. Така е. Не буди сите нас. Благодарам. Преубав ден. Благодарам, на вистина ми е драго. И еве овде како ја ставиме вака да ни стои сликата. А после, Жане, да не ти ја давам сега, затоа што нема каде да ја ставиш овде, кај наоколу се ни е полно, но еве, Жиле, нека си продолжи да си црта и да си слика. Ние да кажеме што има новитети во Жанета Естетик додека сме вака на почетокот, да ги испукаме тие важни работи што се случува, па потоа ќе одиме со овој другиот поинтересниот дел за гледачите. Мислам, за гледачите се интересно што доаѓа од Жанета Естетик, Жане. Да кажеме дека ти тука ни донесе, еве драги мои, тука се и ваучерите кои што подоцна ќе бидат поделени, затоа останете до крајот на нашето заедничко будење. А сега да видиме, Жане, што ќе ни се пофали. Па токму така, значи секогаш сакам да донесам новитети, нели, во салонот. Но првим да речам, извини, имаш многу за частење и за славење, за твојот мастеринг, за твојата професорска функција. Првим да кажеме за тие генерали, ајте. Ете вака, значи за време на короната јас официјално станав ментор и тоа ќе може во режија да ги најдат сликите. Значи по повод 90 години за нечиска комора, јас ја добив таа титула, а испитите и сето тоа го полагавме 20 менторки на ниво на Македонија и на вистина сум горда, бидејќи сега веќе ќе учествуваме, нели, во дуалното образование, каде што ние ќе бидеме ментори по козметика и каде што ние всушност ќе им го пренесуваме знаењето, меѓутоа практичното знаење во салоните и веќе образованието ќе биде дуално, што значи дека... Еве, Жане, кога ти доделува диплома. Токму така, да, ова е председателот на комората. Тука ми ја доделуваат титулата. Така да ќе сите ние 20 ментори, поздрав и до моите колешки, еве ги тука. Тука можда е дел, некои не беа присутни од оправдани причини, меѓутоа како бројка сме 20, ги поздравувам во оваа прилика сите, така да ќе учествуваме, значи, во образованието, во дуалното образование, каде што сите ученици ќе имаат колку часови во школа, толку и пракса, затоа што занаетот, нели, козметиката се класифицира во занает, нели, не може толку така да се научи само преку книгата, значи мора практично, бидејќи они кога завршат средното училиште, меѓутоа во пракса беа многу слаби, па мораше потоа да прават пракса во одредени салони, а сега веќе ќе бидат спремни за на пазарот на трудот, односно... И доаѓаат кај тебе, еве ги практиканти, еве ги практикантите, браво. Многу сум горда, тука учат за сите оние нагледни средства, се обучува како, нели, да ги препознаат. Тоа се камења, нели, масажа со школки, разни камчиња, бамбуси и така натаму. Ова е синот мој, исто горда сум. Давид Џафер, кој што е како физиотерапевт во мојот салон, еве ги тие што ги напоменав, значи кристали, енергетски кристали, да, кои што се работат масажи. Да, школки, бамбуси, се што е, нели, од природата за да третманите бидат онака, бидејќи ние не работиме со средства со конзерванси, не работиме со машини, значи се извлекуваме рачно, еве тука на пример, тука ни е Катерина, нашата. Да, Десковска. Кате Десковска. Ја се поздравуваме, Кате. Поздрав и до нејзе. Овде ја премачкувам со гел од алоје вера, значи природно нешто што регенерира, ревитализира. Е, го тука и водителот. Е, ова слика ја одбрав, тоа е Јулија, тука уживаме. Малку со школки и така да, ете, една прекрасна слика. Ова е признанието за жена менаџер 2019. Одбрав така поубави слики да може, нели, да се запознаат гледачите кои што не знаат нешто многу за мене. Ова е како изгледа дел од салонот, козметичкиот дел, каде што се прават третмани за лице. Повторно имаме слика, нели, во салонот. Овде ка си во салонот. Да. Малку, да, еве дипломата, мајсторскиот испит, кога веќе ми ја врачија, па така бев пристигна и во салонот направивме една прекрасна фотографија. Одлично. Да видиме, имаше и некое видео да од режија, да го видиме и видеото, кога сме веќе кај фотографиите и кај
видеоматеријалите. Еве, бидејќи Жанета е навистина специјалиста за овие вака проблематични кожи, Жане? Токму така. Ова е тешка инфекција, каде што сака во склоп на се да обратиме внимание и на овој момент, дека имаме дечиња кои што се во пубертет и кои што, нели, имаат голем проблем со акни на ниво на држава и општо, значи во светот. Дечкото е успешно среден. Минатиот пат покажавме, меѓутоа останав должна за гледачите, го немавме второто видео каде што е комплетно исцелуван, среден, така да ова е само дел, можда малку изгледа и лошо, нели, за гледачите, меѓутоа мора да видат дека децата имаат големи проблеми и дека треба да им се, ова е целата процедура, да им се помогне и да што повеќе се обрати внимание ние како козметолози да помогнеме и да ги средуваме овие млади лица кои што, нели, секако им оставаат траги сите овие пубертетски акни и во нивната душа и општо. Им стварат трауми, комплекси секако. Да, меѓутоа на крај кога ќе го видат како е среден дечкото кој што целата процедура ја издржа, значи за 16 дена е среден и после тоа веќе го пратиме понатака, нели, со хемиски пилинзи. Еве го, прекрасно е детенцето. Да. Поздрав, нели, до дечкото, ни дозволи, еве тука сакаше, тука сум во цивилно. Да, еве, меѓутоа, еве го како мазно, изгледа. Нема, истото видео што беше на почетокот, го повторивме за да се уверат гледачите дека можно е акните да се средат. Јас сум горда на ова и затоа го донесов како видео, бидејќи минатиот пат го немавме. Сакав комплетно да биде среден, тоа беше, нели, процедура и сега еве како изгледа. Одлично. Млад дечко, 16 години има и се вика Армин, кој што навистина сум горда со него, што издржа до крај. И навистина имаш со што да се гордееш заради тоа што ете резултатите зборуваат, Жане. Токму така. Прекрасно, прекрасно. Браво, Жане. Добро, Жане, еве сега го видовме оној дел, не знам што е, што ти е тебе најзначено за да ти искористиме додека вака да не заборавам нешто после, отколку ќе ги вклучиме гледачите, навистина ќе биде жешко. Да. Секако би ги поздравила дамите кои што денеска, нели, идем официјално честитам 8 март, да ги поздравам сите и да едноставно упатам една порака која што ќе биде дека Бог ни ја дава убавината. Меѓутоа, секоја жена мора да вложи во себе. Мора да направи нешто за да ја одржи. Бидејќи ако не вложуваме, не можеме да ја одржиме, бидејќи биолошкиот часовник оди. Меѓутоа, доволно е дома да се измие лицето со некој органски сапун, да се стави добра крема, да не се спие, нели, со шминка, некојаш брзо тинеџерките може и да заспијат или учеле или било како. Значи, едноставно да се одржува убавината, бидејќи ние не можеме да го стопираме биолошкиот часовник, да не старееме. Значи, ние не можеме да бидеме вечни. Меѓутоа, јас би била горда да секоја жена барем 10 години изгледа помладо од она што, нели, од годините кои што си ги носи. И секако годините се бројка, меѓутоа да сите поведат внимание на одржување, на хидратацијата, бидејќи таа е основна, основен проблем и основа на лицето, ако не се даде хидратација, кожата старе. Да, и поготово сега во овие пролетни месеци, токму знаеме так, дека март е, нели, пролетен месец и во март најмногу имаме промени и временски, нели, климатски, она преоѓа од едно, доба во друго, од зимата во пролетта, па кожата се испостува, станува некако посува. Е, што е она што Жанета естетик го препорачува? Така, сега би требало и да се разбудат веќе сите, значи и помладата женска популација, па и машката популација, жените да почнат малце да се пробудат, значи да ја едноставно хидрираат кожата, да направат по еден основен класичен третман и секој во својата, со своите финанси колку можат да се вложат. Кај нас основен третман, еве јас јавно ќе кажам, е 500 денари откако постои салонот, значи ништо не е покачено за да не може некој да си дозволи. Само треба да најде време. А доколку сака некои луксузни третмани, тоа е сепак, нели, индивидуално. Меѓутоа, барем основното да го направат, да им се даде соодветна насока. Еве, кратки некои совети. Лицето да не се брише со вода, како што цвекињата, овие убави цвекиња, кога оние кои што се упатени ги знаат дека се прскаат со прскалка, за да на самите листови стои водата, така би требало и за лицето. Кога ќе го измиеме лицето,
да го оставиме без бришење на пешкир, зошто, ако ме прашате, значи кожата да упие вода онолку колку што и треба, бидејќи со пешкирот, после перење на одредено време на пешкирите, остануваат микровлакненца кои што не ги затвараат порите. И тоа може само преку микроскоп да се види. Затоа поздрав до гледачките да не се бришат со пешкири, едноставно лицето да остане секогаш хидрирано после секое мие. И да биде тубави како цвеќе. Толку така. Жане, извини, јас заборавив, го спомна цвеќето, но и ти имаш едно од овие цвеќенца за тебе од Plant Mix, земјоделската аптека во Сопиште, каде што јас си купувам обавезно цвеќиња и за во градината и собни. Да. И еве сега кога доаѓав навака, ги почестив сите мои колешки, па да знаеш, едно од овие цвеќиња може да си избереш и ти. Благодарам. Кога веќе сме кај цвеќињата, жиле наслика цвеќе за тебе, но јас донесов еве вака и жива цвеќе. Благодарам и поздрав. Бидејќи си никако цвеќе, да, веќе да се сложивме жиле, абсолютно, така ли? Апсолутно, апсолутно. Благодарам, поздрав и до фирмата и чест ми е што ќе имам ваква цвеќенца. Ете така. Жиле, значи, ние се договоривме овдека уште пред гледачите, не беше јавно, но вака додека рекламите, дека еден ден ќе присуствуваш со твојата уметност во салонот Женета Естетик и на лице место ќе направиш некој уметничко дело за Жане. Апсолутно се согласувам. Убавината на едно место, како што е овде. Да, ќе ми биде чест, тогаш ќе побараме зелена основа, бидејќи салонот е во зелено, да, и таа е бојата на мирот, и Жиле ќе направи нешто што навистина ќе биде прекрасно за во салонот. Затоа што навистина толку... На оваа боја. Толку така, еве таа е мојата боја. Да. Еве и ова ќе ви е подарок. Ама и зелено. Е. Благодарам, да. Чест ми е. Таа е мојата боја. Да, таа е заштитната боја на Жанета Естетик. Значи, еве, веќе Жане имаш две слики од Жиле. Благодарам. Е, ќе видиме, значи, таму каде кој агол што ќе го инспирира, ќе биде интересно. Ќе се договориме секако. Да. Ете така. Добро, еве сега да кажеме за нашите гледачи дека може да ги отвориме телефоните, бидејќи имаме прекрасни ваучери од нашата драга Жанета, кои што ќе бидат изненадување за нашите гледачи. Едве чекат телефонските линии да бидат отворени, Жане. Мило ми е. И така, да, ќе ги поделиме, ќе имаш работа. Кажи ми како работи салонот сега за 8 март Турбо, имате доста работа? Секако да, имаме однапред закажани третмани, кои што, нели, се тие блиц ритуални, каде што нема многу екстракција, него повеќе се освежителни за вечерното излагање, да биде само корективата да се нанесе и да биде, нели, онака како што треба. Жанче, имаме гледач. Ајде да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Добар ден. Вашето име? Загорка Тодоровска. Како сте ми? Дали сте добри? Среќен празник. Добра сум, Јулија. Среќен празник и на тебе и на Жане. Благодариме. И за многу години да ми е празникот. Благодариме од срце, благодариме од срце. Еве, значи, сега одиме првин со еден третман од Жане. Така? Да, значи, дали вие ќе отидете во салонот или за некој друг сакате? Па и јас ќе отидам лично. Е, супер! Значи, еве сега да видиме за зрела кожа? Да. Жане, кој третман го препорачуваш? Па, би било убаво да биде со морски колаген. Тоа е прекрасен ритуален третман, каде што господјата ќе ужива. Аха, еве го, да, да. Овој ваучер. Ке биде направен третман најнапред хигиенски, потоа ке има масажа, значи со ароматерапија, ке се третира деколтето и лицето. Секако на лицето ке се стави рибина рскавица, бидејќи заедно влегуваат како комбинација две маски. Значи, вратот и лицето оди со морски колаген, а на деколтето, бидејќи е повозрасна господја, се пази, се става рибина рскавица, за да не пукаат капилари, бидејќи како се оди во подоцнишните години, кожата на деколтето се истенчува и тука капиларчињата и доаѓа до зацрвенување, нели, за време на менопауза и така натаму, значи малце и медицински навлеговме, затоа за господјата одличен третман е. Полн повод. Одлично. Благодарам. Еве и уште нешто имате, значи да си дојдете и да си подигнете сега од овие цвеќиња Жиле што ги црта, и исто така имате две карти за Гоце Фест на 17.3. Леле, Јулија, благодарам. Многу. Да. Значи, третманот, Жане, слика од Жиле и одите на фестивал Гоце Фест.
Благодарам. Значи една слика да одберам од овие? Да, одберете си. Па може, например, десната да биде. Не со зелената подлога, но со... На лила. Ова. Таја. Одлично. Одлично. Ова слика е кај вас. Повелете овдека, а на билетарницата во универзална сала ќе кажете дека сте добиле карти од будење со Јулија за двајца. Повелете да си гледате фестивал и да си уживате кај Жане. Благодарам. Ете, мова. Супер. Жанче, колку убаво кога ги усреќуваме луѓето, тоа му велам на Жиле. Во текот на неговиот живот има усреќено многу луѓе со неговите дела, ама фала му на Бога што јас постојано имам така добри пријатели и ти си една меѓу тие ретките кои што навистина секогаш подаруваат и кога подаруваат безрезервно не прашуваат за возврат. Токму така и јас сум среќна кога давам. И нормално секој човек, секоја жена, маш кој дае, ужива кога ќе добие нешто. Абсолютно, а без возврат. А и јас се даде така, од срце. Не џабе сме Свето Тројство, така ли Жиле? Да. Денеска. Да, така. Одиме со гледач. Одиме со гледач. Добар ден. Ало, здраво. Здраво, здраво. Кој ни се јавува? Александра. Александра Повели од Скопје се јавуваш? Да, да. Александра, кажи ни, што најмногу сакаш да добиеш? Предпоставаме, јас ке се наведнам да земаме од цветната градина на Жиле. Кажи ни само, каква кожа имаш, за кого е третманот, за тебе? А, за мене комбинирана, имам кожа. Комбинирана. Жане, од овие ваучери, така, кој би бил добар за... Само да погледнам, Повели? Мислам дека имаше тука третманчи и за низа. Значи, ќе одиме со третман со синаглина. А, браво. Да, тоа е органски третман, кој што ќе го третира масниот дел, значи тезоната, и таа е природна глина, значи ќе направи себорегулатива на тезоната, а странично ќе ја хидрира кожата кај клиентката. Задоволни? Благодарам многу. Ете така. Е, сега, одберете си од овие две дела, кое ви се допаѓа од нашиот голем уметник Живко Поповски Цветин. Па може тоа што ви е во левата рака. Ова? Зеленото? Да. На зелена да. Основа? Да. На зелена основа, добро. И имате две карти за Гоцефест за 17. март во 20 часот дом на армијата. Фала ви многу. Навистина многу даразливо. Така е, па 8. март е ден на жената. Мораме по максимално внимание да посветиме на жените, затоа што жените го заслужуваат тоа. Ви благодариме многу, што мислите и на нас. Убав ден! Исто, пријатно. Уживајте, уживајте во празникот. Ете, Жанче, осреќивме уште една гледачка. Жане, кажи ми, што е она што ти како експерт во твојот занает, го препорачуваш како, да речеме, како најпримарно во негата на една жена? Најприм... Што може сама да се обрне внимание? Токму така. Значи, прво кажавме хидратацијата, значи да се посегне по хидратантна крема, да се мие лицето со органски сапун и секако да се прави пилинг, затоа што ако се отстрануваат изумрените клетки, нема да старее кожата. Тоа се гледа и од твојата кожа, бидејќи јас постојано велам, драги мои, Жане, на вистина имаш фантастична кожа, а таа ми вели, немам јас многу малку време имам за мене, ама сигурно она што го прави максимално добро и заради тоа има и таков успех. Драги мои, да видиме кој ни е на телефонска линија. Добар ден, Јулија. Добар ден. Повелете. Сузана се јавува, среќен празник на тебе, среќен празник на Жане. Поздрав до Жиле. Благодариме. Ви посакувам само здравје, среќа и убавини. Фала, благодариме. Ете, сега да видиме за кој ќе оде кај Жанета? Ја. Каква е кожата, какво е лицето, за да знаеме, Жане, што ќе одбере, што ќе препорача? Па, комбинирано ми е нешто така, измеѓу. Комбинирана, повели Жане, види ајде, од да ова видиме што имаме. Што има останат. А инаке, јас сум била кај Жане пред 2-3 години, додуше она одамна е на пазарот во Скопјево. Има салони, се отвараат, се затвараат, тек тук ваму таму, меѓутоа Жане е со години, тек која се... 31 душа. Била на мастаза кај неа. 31 година. И презадоволна да. Сум од мастазата. Ке одиме со третман со злато и кристали. Браво! Уф, колку добар третман! Злато прекрасен. И кристали!
Odlično, super. Odlično. Ajde sega, koja od ove dve slike od naši od Živko Andrevski? Popovski. Pa neka Živko Popovski, Bože žive, što mi se znači mnogo zbora. Od Živko Popovski cveti naši od poznat umetnik na Miroti cveketo. Bila osnova, Jule, neka bide. Imame, ova je na rozeva osnova, ova je na plava. A, dobro, ajde na rozeva. Na rozeva, sitemo dobro. Sitemo se ubavi, ne je problem. Da, site se podjednakvo ubavi, nema loša slika kaj žile. Da. I dve karti za 17. mart vo 20 časot vo Dom Narama da si go gledate Goce Fest. Hvala mnogo. Ete, uživajte. A vaučerot? Ja se izvinuvam, vaučerot. Vo salonot može da ga podijete. Nema problem, vo salonot, znači vaučerot se zna ime i prezime kaj našata sekretarka i koja ki si otideš kaj ženeta ki kažeš, ki se predstaviš i nema tuka, znači da se nešto promaši. Vo red. Ete, ubav den, ubav praznik, uživajte. Srećan isto i na vas, čao. Blagodari me, blagodari me. Ete, usrekih mu ušedna naša gledačka Žane. Uvije se tri, imame masaži na telu. Telefonite zvonat, da ne započnuvame so nov muavet, da vidime koji ni se javuva na telefon za to što. E, gužva pred gol. Dobar den. Се исклучили, не сакајки сигурно, ама пак ќе се вклучи, кој иде од режија, добро, ќе почекаме, како и да е, ќе се вклучи гледачот. Малку фонија се јавува, дали имаме гледач од режија или од нашите микрофони некој, еве, имаме гледач, нема застанување. Добар ден! Добар ден! Повелете, кој ни се јавува? Лидија на телефон. Лидија, од Скопје се јавувате? Од Лисиче. А, од Лисиче. Супер, Лидија, супер. Е, па кажете ми сега, за кој ќе оде кај Жанета во салон? Јас лично, керка, јас сум. Вие ќе одите? Лидија ќе дојде. Добро, каква кожа има Лидија? Што ѝ треба најмногу? Да речам масна. Молам? Да речам полумасна. А, полумасна. Жанче? Госпоѓата, ако е во подоцнежни години, можеме да ја почастиме со третман со матични клетки. Тоа е прекрасен третман, каде што 80% кожата се регенерира при прва апликација на самата маска и тоа е најдобрата маска. Охо! Прекрасен третман. Може. Може, а зашто да не може? Сега да видиме кои слики, која слика ќе се одберете од нашиот Жиле овде во студиото и направи чудо. Па ова со црвената подлога. Ова со црвената подлога. Да. Добро, и на 17. март на Гоце Фест. Во 20 часот две карти имате на самиот влез на фестивалот. Благодарам. Можете да си повелите, да си уживате, па овој месец март на вистина жените да уживаат, така ли, Жане? Токму така. Па, лето, многу слабо се слушаме, се извинувам. Нема проблем, секој е добро. Да уживаат, Жане, зошто да не, нели? Па ние жените помалку и сме уморни, бидејќи носиме голем товар. Така е. И фамилија, и бизнис ако треба, и се се врти околу нас. Кажи ми, како успеваш ти, како се справуваш кога по цел ден едноставно мораш да бидеш присутна во студиото? Па се справувам, значи, и самата некогаш си се чудам како успевам се, меѓутоа ги распоредувам некако работите и секако, еве, уветер, им се извинувам на мојата фамилија доколку нешто сум пропуштила, меѓутоа, навистина, сакам да бидам успешна во мојата бранша, бидејќи тоа ме држи во живот. Тоа ме прави срекна кога ги правам другите срекни. И мислам дека знаат дека јас живеам за козметиката и живеам од козметиката. И сум континуирано во дуќано за да може да се тој одржи и затоа неслучајно се одржал 31 година, бидејќи мора да биде така. Токму така, Жане. Имаме гледач. Јас би сакала да те оставам да позборуваш малку повеќе, но еве да видиме кој ни се јавува. Ало. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушаме, повелете. Ало. Намалете го телевизорот за да не слушнете и вие. Затоа што касни звукот. Намалете го телевизорот, слушате не од телефонот. Ало.
Ние ве слушаме. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, Гордана на телефон. Поздрав до вас двете. Среќен ви 8 март. Се на љубаво ви посакувам. Поздрав и до гостинот. До... Благодарам. Благодариме. Поздрав до Жанета и посакувам успех и понатаму. Ги честитам титулите што ги добила, на вистина успешна и иновативна жена која се грижи на вистина и за себе, пред се, доказ е таа, а потоа за сите други. Ви благодарам на убавите зборови, на вистина ми е чест. Горданче, бидејќи си редовна наша гледачка, да. Може ли нешто јас да ти сугерирам? Кажете. Масажа на тело со мелен третман на лице за тебе. За тело не сум многу заинтересирана, за лице повеќе би. Па јас ти кажувам да ги имаш и на тело и на лице, а ти велиш само на лице. Добро, Жана, само на лице. Не е проблем, ќе масираме лице и деколте. Нема проблем. Значи, секако имаш и на лицето, не беше да, значи ова беше комплет масажа на тело со мелен третман на лице. Може, може, како ќе речете вие. Нема проблем, ќе удостоиме. Како и да биде, Жани ќе се погрижи за сена, за да те истретират како што треба. А еве сега да си одбереш едно дело од Живко Поповски цвет и нашиот голем уметник и влюбеник во цвеќе тој Мирон. Па може тоа зеленото. Плавото, мислите ова е плаво? Плаво, да. Добро како е плаво. Ова е плаво. На Гоце Фест ке одиш ли? Па би можело. Да, и две карти имаш за Гоце Фест. На 17 март, 20 часот во Дом на Арма, ке си кажеш дека си доби од будење со Јулија и се ке биде во ред. Ви благодарам, многу ви посакувам успех и среќен ден. Убаво да се допоминете. И вам секое добро, убав празник. Ете, Жане, значи, заинтересираност, луѓето сакат да се разубават, да им биде... Секоја жена, има ли жена што не сака да биде убава? Па јас мислам дека не постои така жена. Секоја жена сака да ужива, да биде негувана, пазена, мазена, дали ќе биде тоа од козметологот или од околината. Секога жената сака да биде негувана и некој да ја пази. Токму така. Е сега бидејќи многу од жените секогаш ќе речат на пример дека немаат време, па постојано се некако се посветуваат на некои други работи кои што им се помалку битни да речам, и го запоставуваат оној дел на да речеме на своето лице, да. На своите раце. Веднаш имам одговор, Јолина. Ајде. Значи одговорот е дека ако ние самите како жени, како дами, како мајки не си дозволиме да си направиме нешто за себе, никој нема да ни го најде времето. Токму така. Ако ние не си го најдеме. Така да и има клиентки кои ќе дојдат, оф, ќе рече, малку за мене. Токму така викам, ако вие не си го дадете тоа време, нема никој да ви го даде. Ајде да видиме сега кој не се јавува за му дадеме време да се релаксира и да си помине убаво. Кој е на телефон? Здраво, добар ден. Гордана на телефон, Спирова. Гордана, среќен 8 март. Благодарам, среќен и на вас. Ви посакувам многу среќа. Благодариме од срце. Горданче, што ти сакаш најмногу? Сакаш ли третман соматични клетки? Тоа е за тело? Не, за лице. Имам уштедна. Ако имате за тело, може би сакаш за тело повеќе? За тело, ако може, да. А, еве, имаме некој што сака тело. Да, имаме масажа со мелем за цело тело. Да. Супер, баш ви благодарам. Нема проблем, повелете. Ќе бидете измасирани, значи мелемот ќе ја хидрира, ќе ја негува кожата, бидејќи со мелемот се обновува епителот на површината на вашата кожа и на вистина, бидејќи тој мелем не може вие сами да го аплицирате, ние практикуваме да масажата ја направи нели физиотерапевт или масерка, без разлика, тоа ќе одбереме нели во салон, меѓутоа да се регенерира вашата кожа. Многу ви благодарам. Браво, молам, имајте најдобре. Еве, да си одбереш и слика од Живко Поповски Цветин. Сите се убави. Нема лошо. Ага. Еве, една од овие и двете се на розова подлога. И секако на 17 март на Гоце Фест во 20 часот Дом на Арама. Благодарам, Јулија. Ете, уживајте убав празник и цел март нека ви биде радосен. И пролетен. Добро. Епа, јас не знам веќе баги уште, значи.
Интересот е голем, Жане. Тоа ќе дадеме уште еден ваучер. Тоа е тоа. Добро. Имаме уште само еден ваучер, Жане ги исподели сите ваучери. Ќе дадеме уште еден, не е проблем. Ќе дадеме уште еден. Само нека бидат среќни. Нека бидат среќни. Ајде да видиме кој ни се јавува на телефонската линија. Намалете го телевизорот за да не слушнете добро. Ајде, намалете го телевизорот. Да. Намалете го телевизорот за да можеме да се слушнеме гласот касни и губиме време. Да не слушате од телефон. Дали ме слушате? Добро, друг гледач, одиме со друг гледач. Добар ден. Чекаме, добро. Благодарам режија и режијата горе има притисок голем. Ајде да видиме кој ни се јавува. Добро, друг гледач, одиме со друг гледач. Повелете. Ало. Да, добар ден. Чекаме, добро. Благодарам режија и режијата. Намалете го телевизорот и вие. Ало. Намалете го телевизорот. Ако сакате да се слушнеме и да добиете награда, намалете го телевизорот, не слушате касни. Ало. Повелете? Ало. Јас не знам зошто не го намалите телевизорот. Ало. Повелете? Добар ден. Да, во емисија сте, повелете. Многу слабо ве слушам, затоа не можам да зборувам. Па, заради тоа што телевизорот треба да го исклучи... Намален е, скрос е намален, нешто од кајва се изгледа проблемот. Аха, добро, сега ме слушате? Сега, многу слабо, ама ве слушам. Океј, супер. Значи, одите кај Жанета. Да, за кај Жанета. Ја знам, сум била таму и прекрасно, прекрасно, немам зборови за тоа да не должам. На телефон е Качовска Валентина за третман за лице некој што е за 45 години, така нешто. Можеме да одиме со кавиар. Ќе почастиме исто така еден ексклузивен третман. Тоа ќе биде 100% хидратација со која што ќе ја вратиме вашата хидратација и ќе го освежиме лицето. Да, до кога може да се дојде? Нов третман, да. До кога може да се дојде? Ваучерите важат, буквално сега малку ќе се нашалам, бесконечно. Кога вие ќе се одлучите и по година дена што некои ваучери доаѓаат, значи таму каде што е дадено од Жанета Естетик, нема месец, нема два, нема три, останува, кога ќе се дојдете, само ќе се најавите и ние ќе го направиме третманот. А како рекоте, третманот е со што? Молим, третманот е со кавиар. Со кавиар. Да. Инаку, ние ќе запишеме да ваше... Дека кај вас има доаѓано мои луѓе, да, од женски пол, презадоволни се во секој аспект, секоја ви чест. Благодарам. Ви чест. Благодарам. Значи, немам зборови. Ви благодарам много. Поздрав и убав ден. Пријатно. Ете, следува и слика од Жиле. Да. Која ќе се одберете? Сите се преубави, било која. Секоја, да, нема тука то овие се. Да, нема. Јас имам од Цветин дома, имам слики. Ете. Така да... Значи, Жиле веќе е во вашиот дом? Да. Уште една нема да биде на одмет? Одамна е, да. Добро. И на 17-ти повелете во дом на АРМ за да го проседите Гоце Фестот во 20 часот. Благодарам и среќен празник на... Благодариме и ние, и тука ќе биде крај со нашите гледачи, заради тоа што времето веќе не сгази, мораме да завршуваме. Ви благодариме, драги наши, што навистина ве имаше во толку голем број, толку голем интерес, што значи дека емисијата не е гледана и дека ви се допаѓаат содржините. И еве вака сега, Жанче, за крај да кажем уште по некој збор, па да завршуваме. Вака, јас пред да кажам нешто за крај, би сакала со должна почит да ви го поклонам ова, ке погледнете, има и нешто. Тоа е многу интересно, значи тоа е благичка, а овде имаме нешто што
е прикачено. Не сакав да го, не сакав да го пакувам. Еве го тука. Повеле? Аха, добро. Тоа е тоа што мене многу ми се допаѓа. Мислам дека е оригинален поклон за тебе. Богородица на зелена подлога, отварање на срчана чакра, прекрасен подарок Жане. Ние си имаме зашто Богородица ја славиме и ја сакаме, заради тоа што навистина имавме некои заеднички исти соништа. Ти благодарам така. Многу. А тоа е да што се е заблажиме. Тоа е малку да се заблажиме, за маца ни се растувиле сигурно. Меѓутоа, мислам дека ќе не заблажат, затоа што навистина, ако ние сами не си се заблажиме, леле, нема Жане, кој. Колку се убави да ги поднаредам, па да им покажам на гледачите што донесе. Многу интересно бомбонјерче. Прекрасни, уникатни. Да се... Има да, дури едно уникатни, мало бубамарче да. Нацртано. Значи, да. Не знам дали можеш да ве. Еве, тука е. Да. Леле, колку е убаво. Еве го. Да. Жиле, види бубамарчето со цветчиња. Да, одлично. Многу е сладко, а? Одлично. Може да биде добра креација. Ама гледаш, се се поклопи, ништо не е случајно. Да. Жане, ти благодарам навистина од срце. Ти посакувам животот да ти биде благ и меден и да бидеш поддржана од Мајката Божја, од сите свети и светители, само убавини. Жиле, што ќе кажеш ти за крај? Ја за крај ти ја подарувам оваа чаша. Од неа да пиеш вода и природни сокови и да бидеш здрава и жива вечно. Леле, колку заедно прекрасно. Со оваа емисија што ја водиш и што ги прави сретни луѓето што ја гледаат. Благодарам, ме усреки, многу ме усреки, ти благодарам од срце, ти благодарам од срце. Еве, цветин 23-та, навистина, само ке прекрасно. Мораш да допишеш 8 март. Па ќе допишам, не е да, да, еве, јас не наоѓам мани, значи чашата е фантастична, но некако мора да ме подсеќа на овој 8 март. Да, ќе допишам. Добро, Жиле. Так. Ете така, ви посакувам само убавини и благослови. И не знам, ако нешто испуштивме, ама мислам дека кажавме се. Кажавме се, јас еве еден апел само, да бидат дамите срекни, да си се сакаат прво сами себе и потоа околината. Нели? Бидејќи, ако самите си се сакаат и околината ќе ги сака. Токму така. Жиле? Па да не се дамите, мислам дека и ја немаше да бидам. Затоа што мајка ми Цветанка ме родила, затоа ги сликам цветињава, за да ги подарувам, особено на мајките, на жените и на оние луѓе што прават хумани дела. Ти благодарам и, драги мои, не можевме пубаво да завршиме толку со овие прекрасни пораки. Затоа ви пресакувам прекрасен ден, прекрасен 8 март, драги мои жени. Славете се себе си секој ден. Ова само нека биде подсетник дека жената на вистина вреди да се слави. Но сите 365 дена нека бидат ваши. Ве сака вашиот водител и мотиватор Јулија Мациевска ви посакува прекрасен ден и секој ден гледајте ги нашите репризни издања. Со Јулија.